Да се возобнови дидот на смејата за кој во 1995 година пишува и светските медиуми, дидот стана препознатливо обележие на првиот фестивал за хумор и сатира во Виница, Ин Виница Веритас, фестивал кој долги години беше подзаборавен, но повторно беше возобновен во 2009 година и продолжува да ги исполнува очекувањата на домашната виничка публика, која бројните гости и актери досега ја имаат рангирано со невисоки оценки. Оваа порака од бината на фестивалот ја испратија првите иницијатори и основачи на првиот хумористичен настан во Македонија, кој пред 25 години ги спишаа првите страници од Ин Виница Веритас, а таа нивна заслуга го доби и највисокото признание од Обштината и од Домот на културата Тошо Арсов. Градоначалникот Ивица Димитров плакети за 25 години Ин Виница Веритас врачи на Благо Лазаров, тогашен председател на Собрание, Мирхат Јусрефовски, Гјунер Исмаил, тогашен министер за култура, Миле Бојаджиски, постхумно, Иван Бојаджиски, новинар и Миле Георгиевски, сатиричар. Иве што порача основоположниците од виничката сцена. Виница е за мене град со приказна. Во Виница имате една од најубавите приказни која еден град може да ја раскаже. Виница со своите топли луѓе. Виница со виничкото каре, Виница со паркот, во кој јас, како млад новинар, речиси како дете, пишув за еден човек, кога паркот винички се делеше на два дела, кога требаше да се прави паркот за Берово, човекот имаше српско презиме, по цел ден седеше, се бунтуваше и плач, паме за секој дрво. Значи, е паркот Виница многу годен. Она што мислам дека секој град има едно своја приказна дел од неја кажав. Вие знаете, во светот постојат 4 знаменити зида. Може би еден од нив не го знаете, тоа е зидот на плачот, кинескиот зид, берлинскиот зид и зидот на Ин Виница Веритас, зидот на смејата. Градоначалникот Ивица Димитров со апел и порака до младите ентузијасти и креатори да се вклучат во збогатувањето на содржините со нови идеи. Ќе наметне малку поинаков дух во нашите мисли, ставови, убедувања и воопшто во нашето расположение. Ние како општина и како локална власт сакаме да го задржиме досегашниот континуитет на фестивалските содржини, од кои делот с изминатите 8 години му дадоа и квалитетна интернационална душа. Го лоцираа на листата на меѓународни фестивали за карикатура. За насмевката на виничани во првата вечер од фестивалот, кој на место 5 ке трае 6 дена до сабота, се погрижија нашите редовни гости Стрезо Стаматовски и Никола Тодоровски во вториот дел од шоуто од две мајки браќа. А за рекреативниот дел од отворањето на фестивалот се погрижи и актерот Толи Георгиев.